Штипскиот универзитет Гоце Делчев од денеска почна со серија на настани на Словени наука за живот. Проректорот Кирил Барбаре вели дека целта е да се приближи науката на студентите преку научно-популарни предавања од страна на универзитетските професори од земјава и странство, како и од членови на МАНУ. Студентите денеска можеа да ги слушнат предавањата кои беа презентирани на едноставен начин и с примери од областта на геологијата, астрофизиката, медицината, правото, образованието, а се со цел да знаат повеќе за науката. Покрај излагањата поврзани со филозофија на правото, се зборува за климатските промени и за она кое што секојдневно се зборува за загадувањето на воздухот, каде се движи светот, што се случува со дигитализацијата и образовните политики во светот, што се случува со луѓе, со личности кои што направиле многу, а никој не ги препознал, а веќе нивните дела биле реализирани преку некои други личности. Така да идејата е на еден поедноставен начин, во еден пократок временски период од 10 до 15 минути да се споделат такви информации. Ректорот Блажо Боев пред студентите говореше за климатските промени, геологијата, но и за тоа дека научниците се уште ја бараат уште едната ѕвезда во нашиот сончев систем, која е темна и се нарекува црвеното џудже, а која на планетите од нашиот сончев систем им прави проблеми на секои 27 милиони години. Големиот предизвик на науката денес е барањето баш на овој црвен џудже. Каде се наоѓа овој црвен џудже? Истражувањата денес кои се направи во сончев систем позади Плутон, на планетоидите кои се наоѓаат позади Плутон, укажуваат нестабилно движење на тие планети. Укажуваат на тоа дека постои некоја друга маса некаде, која што не може да ја видиме, кој прави огромни проблеми во сончевиот систем на секои 20 милиони години. Тоа е теоријата на Небесата. Најзначајната научна теорија денес која се развива во астрофизиката, која е во основа, треба да даде одговор на прашањето што ќе правиме на ова планета. Научно-популарни предавања денеска има универзитетските професори Владо Камбовски и Рубен Гулабовски, Трајче Стафилов и Кирил Барбареев. Штипскиот универзитет за вториот настан во рамките на наука за живот веќе ги има покането и договорено универзитетскиот професор Венко Андоновски, потоа актерот Никола Ристановски и други познати професори од земјава и странство. Модератор на настанот беше Бобо Каров.